господинот Петре Шилего. Промени. Се ближи денот кога ние, заедно со граѓаните, ќе создадеме сегашност и ќе изградиме иднина во која што ќе живеат нашите деца и нашите внуци. Ние тоа можеме да го направиме. Ние тоа мораме да го направиме. Ова! Победничката листа на Шилего во изборната единица 2. Промените започнаа. Изборната единица 2 е Македонија во мало. Овде не има секакви. Македонци, албанци, срби, турци, роми, бошњаци, власи. Но овде не има пред се луѓе, индивидуи и семејства кои што заслужуваат шанса за нормален и достоинствен живот. Почитувани граѓани, тие велат дека државата е пред се и да направиме разлика да препознаеме. Епа еве, ја направивме разликата и препознаваме. Препознаваме дека граѓанинот е пред се, бидејќи нема среќна Македонија ако нема среќни граѓани. Нема просперитетна Македонија без просперитетни граѓани. Нема достоинствена Македонија без достоинствени граѓани. Нема горда Македонија без горди граѓани. Нашиот народ заслужува промени. Промени за нов почеток. Народот мора да биде и ќе биде пред се, затоа што држава без народ не ја бидува. Токму затоа, јас планирам да останам тоа што сум, адвокат, но овој пат не во судница, туку во парламентот, каде што 28 април во законодавниот дом ќе ги застапувам и бранам интересите на сите граѓани, а не само на граѓаните од изборна единица број 2. Браво! Почитувани! На крај една многу, многу лична порака. Долго време владеачката гарнитура зборуваше и ме напаѓаше за тоа што сум создал, за тоа што сум создал во животот и колкаво било моето богатство. Еве сега, ќе им помогнам да откријат кое е моето најголемо богатство. Иако се сомневам дека ќе разберат, бидејќи тие собственото богатство го мерат во куќи, коли, станови, пари и тендери. Епа, господа од ВМРО ДПМН, моето најголемо богатство вечерва е овде со мене. Ова е моето богатство! Вие сте моето богатство! Граѓаните на Македонија се нашето најголемо богатство и ве уверувам дека ќе продолжам да работам
за заштита и одбрана на тоа богатство. Да живее социјал-демократскиот сојуз на Македонија! Да живее Република Македонија!